Додека цела Европа се мисли како да ги држи Кинезите настрана, Стелантис ќе ги донесе во сопствениот двор. Така барем велат вестите кои стигнуваат од надворешни извори, засега сѐ уште непотврдени од компанијата. Според нив, уште летово во фабриката во Полска треба да започне монтажата на малиот електричен модел со ознака T03 на Липмотор, кој однеодамна е под закрила на Стелантис. Автомобилот, голем колку Хјундаи i10, располага со 74 коњски сили и има автономија од 280 километри. По која цена ќе се продава не се знае, но сигурно е дека ќе биде поевтин од Citroen EC3, кој сега чини 23.300 евра, а за идната година е најавена и неговата послаба верзија под 20.000 евра. Стелантис во кинеската компанија има 21% од акциите, за што во октомври лани плати 1,5 милијарди евра, кои сигурно ќе сака бргу да ги поврати, така што појавувањето на овој автомобил може да се смета само како почетен чекор.